потсетиме само пошто испеа песната. Да, да. Добро. Важи една многу скромна личност и многу не сака да се фали, дами и господа. Меѓутоа, сакам да ни кажете момент кога со покојни Шабан Шаолиќ, ние наш легенда, балканска ѕвезда, беше во присуство вака во седенка и кога Баже ја запеа вака песнава. Не, ова друга беше. Ова ли беше или друга? Не, беше? Друга, слична, да. Слична ваква беше, да, нели? Рубато песна. Да. Што ти кажа Шабан? Кажи се пред јавноста. Тоа беше една незаборавна ноќ, кај што седевме до сабајле, значи до 6, 7 сабајле. Постконцертно беше. Постконцертно, да, и беше и Саша Матич и Шабан Шаолиќ. И на Саша Матич му дадоа хармоника да свири, на крајот веќе се разденува. И тој почнува од нигде никаде, значи, за изненадување на сите, да ја пее, да свири Јано Севдалино од Кирил Манчевски. Аха. И јас, нели, спонтано почнувам, ја пеам јас песната и кога завршив, Шабан ми вика: „Како си то лепо сложио.“ Нормално.